People, you're going to have your very best manners today. Two lovely quiet people for assembly. Off you go.
be plenty. От своя татко, кога дойдов во Австралија, ги слушам неговите зборови, вика, сине, кога да оде в планина, ќе се разгледав дали ме гледаше некој, на глас ќе почнем да плачам. Сине, вика, немој да мислиш, дека не те сакаме, сите те сакаме, внуки, брајча, роднини. Него вика, немаме средства, немаме начин да дојме да те видиме. Вика, и ми рече, Трајане, да продам све што имам. Ако мислиш треба штрош пари доволно да го платиш патот, да ти го платам патот. Дојди си да те видам пред мојава смрт. Не можам појче да зборувам, збунен сум.